Креирањето на буџетот на Општина Виница ќе им биде достапени на граѓаните кои на јавни расправи по населените места ќе расправаат за тоа што им е најпотребно за решавање на нивните проблеми од повеќе сфери на живењето. Пресконференција на градоначалникот Емил Дончев. На седница на Советот на 10 декември ќе дадеме предлог за буџет, а од 16 до 18 декември на јавни расправи со местни заедници, издруженија на граѓани, бизнис сектор и други целни групи ќе дадеме можност преку предлози од овие групи, а според можностите на локалната самоуправа да вклучиме и да реализираме проекти со кои ќе решиме голем дел од проблемите на нашите граѓани. Предлагаме проширување на капацитетот на филтер станицата во Виница, продолжување на реконструкцијата на водоводната мрежа во градот, уредување на коритото и кејот на Виничка река преку ИПА фондовите, реконструкција на улица Илинденска и улица Пролетерска и изградба на улици во населените места во договор со местните заедници. Продолжуваме со изградба на канализациони мрежи во селата Градец, Јакимово, Истибања, Драгобраште и Липец. Во јануари ќе се финализира изградбата на водводниот систем во село Грдани. 2016 ќе се гради филтер станица во село Трсино, а во тек е комплетирање на техничката документација. Ќе се гради улицата од влезот на село Лаки до црквата. Со подпорни зидови ќе се уредуваат улиците во ромското мало. Најголемиот дел од проектите кои Општина Виница планира да ги реализира во наредната 2016 година се поддржани од владата на Република Македонија.